osamenost. Taka putresna koga je nima i ta zavisna koga je vomine. Koga mi treba da izlažem od zatvorek na sitan nubi postojene. Za da ga dočekam i poslidno da biti suvenje koja ga nima, zato što ga ima samo vomine. Mi to jedan vozdušen napliv mi pridunese, površinata da stane mi izjednačena. Pa taka oklivamo sovršena od slikova litno posilnilo stignato među pamucite blida bili i sivkavi po posle vodnivniti sparuvanja. Budata pred mene je ona koja predstoji svega pogačikanje za da znajem deka ne ima onaka kako što bismo sakale da ne ima. За да се видиме во мазноста на студената стагнација, која е покривка на бездетността на утрешниот ден. Водата не има нас во себе, зашто ние кажуваме дека тоа така ќе биде. Кога мина таурот, нешто превиде за загубена незагубената ариадна. За да сме сигурни дека не има во вистинитоста, не во лажноста на релефот, на младешките шкртаници со варовник, на цитовите од пештирите на првите бакнежи, на чекањето на сирачињата, посвестениот родител кој ги взема од интернатот. Нека се знае дека го имаме оно што ни предстои, бидејќи настојуваме да бидеме од она која не сме сега, туку она која ќе станеме. Како што заканувањето на лажните вредности и полуката на првите шлаканици и се препушта на вистинитоста, покорена од насилниот наплив на немаштијата, кој колку што ни е познато ако одбегнуват само јунаците од приспивните приказни. Дувни ветрецу, усети го ова скапување, ќе се освестам од твојот мразен наплив, ќе можам да видам раскошен за чекањето на плодовите, од мудроста и така може би на вистина ќе ги добијам. Зашто кога се нема убавина, тоа е како да се има секоја што е без ништо, Решка ништото е настојувањето да се пренесеме во пределите на нашите доблести, оставајќи ја зад себе скапаната реја на прангосаниот живот. Ти, вистина, си оваа површена совршено смирена, како плодото додајате на нашите децки стремежи, светлосена, а јас полегнат на патосот од оваа надежност, чекам да се одморам, за да продолжам по горделивиот пат на осамеността. Кога си кажувам дека никој не ми треба, знам дека не е така. Без одразот во водата сум како бежлица, па така не ни изборувам во првалица. Навлегувам постепено студената здрвеност, водена ме навикнува на незината посебност. Сега ќе го измијам од себе талогот на времето кој ме мачеше така долго, со таа смртлива, лигава обривка околу мене, со смртена најмногот последното ми јадење. Ја прекризувам горната усна, толку ми е студена, како си досега ниту еднаш да се нема разбудена. Таа прокрварува, во вкусувам незинетни и ја вкусувам незината славникав на суптеност. Се потупувам сосен, во светот леля, навлегувам со сосен отворени очи, разгледувам подводно патувајки ни стелдилија ни стометарски, се протнувам, без да осознавам дали сум жив или мртав. Рибките тие пријателки првогледни ги одминувам, а тие свесни за мојата самота ме следат, убедувајќи се белозлавиот клокот мејурен над мене. Оваа зелено сирна обвивка нека зема се од мене, сега кога сирената го смолкна својот кикот страшен, и таа по мене, а не јас по неа се вдава. Во чии коси растурен во времето и просторот е здрвен пейсажот, на секој ново сеќавање, од минатоста не миле, а не сегашноста. Зашто сегашниот не миг е миг устарен, додека пак е мигогашниот смир детен. Така свет и од сикри херој спартански осветен. И само малку да има кој да го повреди смртен прегрнат од змијата од мазничка ќе заработи, кога ги чува оние, кој на тој миг чисто тенденот го посветеле. Нека влеза прогревот на мигогашниот свет, не светот сегашен, Зашто само светот некогашен е свет среќен, а сегашен. Зашто само светот некогашен има чувства, детски кои ја внесуваат кон она што го чувствуваме. Зашто она што го чувствуваме е она што го посакуваме, да е дел од нас се до смртниот ни час. Прави ни се нам духу на некогашните ни стремења.
кога се стреми некој неспернабеността на речните риби кои умираат без да дознаат дека не имале непријатели. А тие непријатели се демоните, кои чекаат во пустотата на приречните сенки. Додека лептам се вака во подводниот храм, на вистинитоста на убавината дозволувам да ме обкружи храброста на сребрената бура од риби кои тоа нешто доблесно го препознаваат, зашто знаат дека имаат во што да веруваат, во оној кој светот подводен им го приплива, без да знаат дали во пределот на бесквернавеното ќе доплива и без на површината да здивнува, се така носен и одживен од напливот божествен. А тој сум јас, кој знае дека му веруваат, тој сум јас кој знае дека го сакаат, оние кои клопотот воздушен од мене, над мене го вдишуваат и топла станутрешниот ден, го сјаат денски, а не пустински го пренесуваат. А урата околу голото ми тело, се уште како да плетуваат, со своите перки кои низ водата, до блестите ги разлетуваат рибите сребрени, оставајќи го зад себе трагот на добласта, белузлово прозирна како опашките на кометите. Во таа сфера околна е задржана емоционалноста, од некогашноста надлегната на дружината, на бездетноста која има светата мисија токму, таа посветеност редко постоечка, кај никој од нас да ја заштити од пискокот на сврниците и петалата на војните. Седам од оваа посета добласна се созанам, но однорнувањето веќе водата не е така рамна, а дискретно разбранувана како змејот седмоглав со својот опаш во напрежна нежност кремот прозирен да го засекол. Ликот ми е пред мене, но кон челото поседа најгоре, од мене како нешто да испарува, и в горнина се вдигнува кон просторот сил, и спамуците бледо си де стигаат, и ден им станува тоа стремење, која до животот трае непрестанува.